На сцената во античкиот град започна 13-тиот интернационален фестивал на античка драма Стоби. Градоначалникот Шадиев го прогласи за отворен фестивалот, истакнувајќи дека е привилегија да се биде домаќин, но и дел од волшебството наречено Стоби. Се менуваат актерите, се менува публиката, се менуваат годините, вековите, но мислителот и неговиот збор се исти од пред 2000 години. Исти се и каменот и небото. Привилегија е да се биде дел од тоа волшебство и задоволство, да се биде домаќин на бесмртните. Присутната публика ја поздрави Зоран Љутков, заблагодарувајќи се за довербата низ годините. Официјалната програма на фестивалот започна со претставата Војникот фалбаџија на Турскиот театар од Скопје. Многу ми е мило што, ете, скоро секоја втора година или скоро секоја година ние се наоѓаме во овој простор кој што е прекрасен, извонреден, дава инспирација на еден актер да игра во оваа чаробна сцена, што се вика, што не плени. Секој актер би сакал да види, да дојде тука да игра со ваква прекрасна публика и мислам дека беше супер. Не беше тешко, беше многу забавно. И по природа сум така малце ујдурмиџика. Така да ми беше многу интересно и одлично искуство со театарот, со Турскиот театар од Скопје. Ова беше едно супер искуство за нас. Ова ми е втор пат мене што играм тука и лани бевме со една претстава. Па среќни сме, добро се осеќаме. Стоби вечерва продолжува со претставата Федра, проект на независна македонска продукција. Истата е наменета за мал број на публика, па ќе се игра во два термини, од 21 и 23 часот. Влезниците по цена од 50 денари можат да се набават во Велешкиот театар или директно во Стоби. Автобусите за љубителите на театарската уметност тргнуваат во 20 часот од центарот на градот.